70 деца сместени во Домот за доенчиња и мали деца во Битола се израдуваа на новогодишните подароци кои им ги донираше Регионалната комора на занаетчии, општествено одговорно здружение кое веќе има соработка со оваа институција. Како претставници на Регионалната занаетчиска комора, во името на сите регистрирани занаетчии, донесовме поклон, новогодишен поклон за дечината од домот. Новогодишниот поклон е одделен од чланарината на занаетчиите и се состои од млечни чоколада, сликовници и боенки. Мислам дека в година ќе ги активираме и сите дуќанџи кои се во чаршијата да учествуваат во ова наша предновогодишна манифестација, едноставно речено. Предновогодишни или предпразнични донации во Домот за доенчиња се чести и се насочени кон децата со новогодишни поклончиња од храна и едукативни материјали, но дружбата е важна за нивниот престој во домот со цел доближување на семејната топлина. Како од материјален аспект, така и од аспект на социјализација на дечињата сместени во институцијата, зашто секоја средба со нив, со луѓето од надвор им значи многу на децата. Во делот на нивната пред се ресоцијализација, зашто добар дел од нив се сместени овде во институцијата уште од нивното раѓање. Соработката е поздравена од двете страни и крајната цел е подобар престој на децата штетеници во Домот за доенчиња и мали деца во Битола.